Учениците од штипски „Коле Нехтенин“ растурија на државното првенство на електромашински, сообраќајни и електротехнички училишта. На натпреварување заминаа со осум ученици, се вратија со осум награди, и тоа три први, три втори и две трети места. Да освоиш на државно првенство од осум учесника осум награди, со тоа што можам да се пофалам слободно дека, бидејќи во некои профили немаше прво и второ место, значи дека тие се апсолутни победници. Констатацијата е дека СОУ „Коле Нехтенин“ зема добар замав во начинот на образованието и мислам дека иднината е во изучување на техничките струки. Ова според менаџментот на училиштето е потврда за квалитетот на наставата, зашто успесите на учениците биле во континуитет. Почнуваат веќе учениците да изработуваат програми, да изработуваат некои иновации кои ќе ги однесеме на самите натпревари. Со тоа што можам да кажам дека имавме доста успешни настапи и на МАСУМ, кој се одржа крајот на април. Таму имавме второ место имаме за изготвување на веб страна, што значи дека учениците се многу активни, а и успешни. Инаку во Македонија во електромашинската и сообраќајната струка има 27 училишта, од кои штипското „Коле Нехтенин“ според покажаните резултати е најдобро. Овој епитет на училиштето му го донесоа Влатко Герасимов, Јасмин Илјазов и Дарио Петков со освоени први награди, Памела Реџепова, Душко Јованчев и Даниел Трајков со втори награди и Елена Ѓоргиева и Иван Нацев кои освоија трети награди.